съм Зоран Каранович, генерален секретар на Отбойкарска федерация на Македония. Македонски олимпийски комитет и Отбойкарска федерация на Македония долго години наназад имаат плодна и успешна соработка. Пред се таа се гледа во едукација на нашите тренери во странство. Тука би ги навел едукативници центри во Будимпешта, кај што учествуваа нашите тренери Владко Јовески и Дејан Стојанов. Соработката на ниво со Олимпијски комитет продолжува и понатаму. Имаме едукација за напреден спортски менеджмент. И она што е за нас најинтересно и отприлика од кога почнува соработка, тоа е поддршката на Олимпијски комитет за учествување на нашата сениорска репрезентација на Медитеранските игри во Мерсин 2013 година. Тоа е еден заеднички проект со Македонски Олимпијски комитет, преку кој наредните години нашата сениорска репрезентација успеа да освои трето и второ место во Европска лига 2014 и 2015.